Координаторите на пратеничките групи на ВМРО-ДПМНЕ Милошовски и Димовски денеска побараа веднаш да се тргне европското знаменце од предлог законот за употребата на јазиците, бидејќи според нив со тоа се забрзува носење на закон кој е противуставен. Законот денеска влезе во собранието преку расправа во Комисијата за европски прашања. Петре Шилегов ќе биде кандидат на СДСМ за градоначалник на Скопје. Денеска владеачката партија ги соопшти кандидатите за поголем дел од општините, но не и за Центар. Во меѓувреме, актуелниот градоначалник на Центар Андреј Жерновски поднесе кандидатура до ДИК како независен кандидат за втор градоначалнички мандат. Го поздравувам договорот за пријателство, добрососедство и соработка на Република Македонија и Бугарија. Тој е важен за народите на двете земји, но и за целиот регион, изјави заменик помошникот на државниот секретар на САД за Европа и Азија, Хојт Брајан Ли, на средба со бугарската вицепремиерка и министерка за надворешни работи Екатерина Захариева во Блед.